Низок раст се уште висока инфлација. Народната банка ги ревидираше проекциите за тоа како ќе ја завршиме годината. Се проектира дека растот ќе биде на ниво од 1,9% и инфлацијата од 9,5%. Ова се по-песимистички сценарија во однос на пролетните проекции од Народната банка, кога се предвидуваше економски раст од 2,1%, а просечна годишна инфлација во интервал од 8 до 9%. Проекциите се по-песимистички во однос на оние од власта. Според проекциите, македонската економија бавно заздравува од кризите. По-оптимистички сценарија Народна банка има за идната година, каде се проектира раст од 3% и инфлација од 3,5 до 4%. Дури на среден рок за 2025 и 2026, растот ќе достигне 4%, а инфлацијата ќе се симне на околу 2%. И покрај тоа што, годишната стапка на инфлација значајно забавува. Сепак, заради повисоките стапки од почетокот на годината, просечната стапка во периодот јануари-октомври изнесува 10,7%. Со оглед на овие поволни тенденции се очекува просечната инфлација и натаму да забавува. И за оваа година во просек да изнесува 9,5%, наредната година дополнително да забави на 3,5 до 4%, а потоа да се стабилизира околу долгорочниот просек од околу 2%. Статистика измери дека инфлацијата во октомври е на ниво 3,5%, а тоа меѓу другото се должи на затегањето на монетарната политика. Од 2021 до сега Централната банка ја ревидираше 14 пати каматната стапка. Доколку се укинат пак мерките кои се насила за замрзнати цени, постои опасност за враќање на цените на старо, како и за притисок врз инфлацијата и нејзино ново подгревање. Постои неизвестност, ние не би можеле априори да кажеме што ќе се случи со цените по истекот на важноста на мерките, особено со оглед на тоа што во јавност имаше и најава од евентуални можни на тамошни мерки кои што би ги преземала владата во оваа насока. Но враќањето на претходни нивоа, како што беа пред воведувањето на мерката, секако значи одреден нагорен притисок врз цените. Остануваат и предизвиците во однос на тоа што најголемиот трговски партнер на Македонија, Германија, прогласи рецесија. Се уште останува и неизвестноста поради глобалните случувања, руско-украинската криза и војниот конфликт во Израел и Палестина. Девизниот курс во моментов е стабилен и така се очекува да се задржи. Девизните резерви изнесуваат 3,9 милиарди евра или 28% од бруто домашниот производ.